Овозможено од Универзитет Скопје. Поддржано од Newborn Clinic, Ананас МК, Земи пари, Мintins, Халкбанка. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Ова е нешто конкретно, а денес е време за младите револуционери. Оние од минатото револуција креваа со пушка, а денешниве се со микрофон во раце. Тие напаѓаат, тие освојуваат, тие доаѓаат, но никако да доминираат. Иако сите на нив чекаме. Неспорно е дека тие се фантастични таленти. Тоа е потврдено и со аплауз, и со коментари, и со признанија, и со награди. Неспорно е и дека сегашната интернет технологија нуди многу полесен начин за да се промовираат. Неспорно е и дека сегашната музичка технологија нуди многу полесен начин за да се прават музички траки, но и неспорно е дека никако да се случи музичка револуција. Што не штима, па никако да се случи пресврт на македонската музичка сцена. Дали како публика не прифаќаме нови правци, дали можеби како публика ни се расипал вкусот од пречестите гостувања на оние пејачи од страна, дали пак можеби младите пејачи се мрзеливи или пак малку поплашливи. Што е она што во суштина недостига? Сега ќе ја слушнеме страната на младите пејачи. Тој е оперски пејач. Јавноста го памети како дел од македонскиот идол. Имаше и своји песни. Потоа се повлече и среќата си ја побара во друга професија, за да повторно и се врати на музиката и да растура во звездите на Грант. Го фалат сите, а Цеца бога ми го изгушка. Мики Секуловски. Роден е во Америка, живее во Скопје. Се надпреварувал во Бугарија, сега во Србија. Има малку години, ама многу талент. Каква е неговата идеја за револуција во македонската музика, ќе ни каже Омар Џеферовски. Таа веќе настапува низ македонските клубови. Се опроба и во водителските води. Има стас, глас, а знае да направи и провокација. Барбара Ракичевиќ. Дуетот со Пајак Бела ја вивна во врвот на слушаноста. Беше во трка за Евровизија. Балетот е во крвта, гласот и талентот и се неоспорни. А што и недостига за да се вивне високо, ќе ја прашаме Лара Иванова. Само нека прозвучи нешто конкретно. Добре ми дојдовте. Добро те најдовме, Снежа. Добро те најдовме. Мило ми е што сум овде. Ти благодариме за поканата. Се чувствувате како револуционери? Па да. Изгледа не уште. За Не? кој како? Јас да. Ти да, добро. Ти, Мики, со брадата, револуционерно изгледаш. Па, ја и така се осеќам да ти кажам. Па, да, јас сум водачов, вака како најмлад тука од групава, знаеш. Така, да. Они двете имаат по 19, 22 ти имаш 23. 23, да. Така малку превртени, да речеме, добро. Па сега ако она прашањето на револуционерите беше слобода или смрт, јас ваш ќе ве прашам, слава или пари? Мислам дека е тоа до негде релативно, знаеш. Слава или пари. Мислам дека со славата доаѓаат и парите. Знаеш. Добро, ти Така, бираш да. слава. Мене повеќе би ми годело да имаш нешто направено, да имаш нешто сработено и луѓето да им е мило за тоа, знаеш, да уживаат за тоа. Отколку на парите, значи за мене не е се у парите. Добро, окей. Лара, слава или пари? Слава, но слава која што е заслужена и која што се основа на труд, на љубов конкретно кон музиката и нешто што навистина си го заслужил. Значи онаа слава која што стварно ќе ти годи, а нема да те вивне во облаци да заборавиш кој бил со тебе на почетокот, а секако тука доаѓаат нели парите и се нормално настапи, се понатаму, но дефинитивно е таа слава, но да биде правилна како што треба. Добро. Барбара, слава или пари? Па, знаеш како, мислам дека и логичен може би одговорот слава, затоа што пред се
Мислам дека секој од нас што се занимава со оваа професија, целта му е да има своја публика за која што ќе прави музика, ќе прави сеа со тоа на некој начин доаѓа и славата, а потоа здравие и парите доколку се оди како што треба, тоа се и може би тесно поврзано. Со слава доаѓаат настапи, песни се, па најверојатно и парите, така што слава и за мене нека биде. Добро, таму имаме слава овдека. Јас не би додал По парите, многу. Пари. Јас не би додал многу, се сложувам со колегите. Сакам да додадам само моje мислење дека има многу случаи каде што на луѓето стварно им се многу побитни парите и не го прават тоа од љубов, што реално е многу лошо. И во неколку наврати го имам приметено тоа. Ако мене ме прашуваш, нормално одговорот ми е слава. Слава. Нормално ние сите тука, барем што седиме, го сакаме тоа што го правиме и го правиме со љубов, а тоа што кажа и они дека парите се доаѓаат сами и најпобитно е славата и да работиме да го правиме тоа што го сакаме, луѓето да не сакаат нас и да уживаат во новите проекти, во настапите и така натаму. Тоа така значи натаму. сега да дојде некој да рече гратис да ми пеете, може да дојде. Може. Може, а? Без проблем. Може ли? Зависи каде. Да, доколку е добра промоција, доколку имаме некаков бенефит од тоа. Да, сепак не Не е дека не треба да бидеме платени за тоа. Значи секоја работа, секој труд треба да е платен и тоа се подразбира, но веќе нели некој ако прашува еве ти пари, пеем и ја што сакам, не може. Пак сите Да. си бираме што сакаме да пееме и што сакаме да правиме. Не по секоја и каде цена, сакаме така? да испееме, да. Со тоа всушност се покажува и некој вид на респект према артистот, према музичарот, дека го цениш тоа што го прави, дека стварно ја сакаш неговата музика, на некој да му кажеш и дој пеј ми без пари. Значи го понижуваш на некој начин. Си кажа, он вика нема На некој проблем. начин е понижуваш. Не, не, не. Па да, доколку е добронамерно, Да, некој доколку сака е, да да, ти тоа сакам да помогне, кажам, да те... да. Добро, Не се до- Којката вика не со лоша намера. Не, тоа баш тоа Па не, сега некој да ме викне и дојди сега ти пеј ми мене на мекици за без пари, јас сакам да ми пееш, појма Да. немам нешто што никогаш во животот не си го пеел, тоа не може. Доколку ете, дали е за твој близок, дали имаш некаков бенефит што пак вика има нешто, значи сепак никој Мики, не ајде да те слушнам тебе. Гратис, пеење, кога може? Па зависи за кого. Еве за Зависи. мен. Затоа е секојаш. Кога сакаш у било кое време, идам. Со гитара идам и без пари пеем. Ма не, треба да кажеш, тебе напротив ќе ти наплатам. Не бе дупла. зашо да ти наплатам, нема врска. Значи Па, само затоа што ве носи ценам. за бакшиш да има, знаеш. За бакшиш, а? Да. Добро, ај сега да видам. Забавно или народно? Што мислите дека поправо ќе ви донесе успех? Мислам дека тука сме сите поише по забавното, ама мислам дека артист треба да сите жанрови да ги Забавно знае, или да ги- народно тебе ќе ти донесе поголем успех во земјава? Па сега јас сакам Че политички одговор да смислиш, да? Не, искрено сега вака. Абе револуционерите Јас се онака лично- држни. јас лично- Знаат веднаш да одговорат. Да, ама не, вака, јас лично сакам нормално забавното да ми донесе повеќе, но мислам дека во денешницава тоа не е возможно. Значи идеме на народно. Народно? Океј. Не, зависи што е народно Да, според тоа тебе. сакам да кажам, како го Кажи разграничуваме. ми пример. Вие како си го Ја кажи мислам ми дека пример ствари на Муаметов песна, е што е дали народно. забавно или турбо фолк. Па У да, суштина. значи има од народно Значи- до народно. Зависи еве. што е Да, народно моли. според Не ми вас. терајте политика, револуционери, рековме сте. Револуционери. Не според мене, јас мислам дека народното некако стана и забавно и некако сите жанрови се измешаа, така да јас би рекла дека секој артист треба да си одлучи кој му е правецот и во кој правец сака тој да тера, значи доколку пример сакаш да пееш одредени песни си и тераш тие песни и тоа пример тебе тој го водиш тој филм и некако публиката те запознава на тој начин и знае дека ти тоа го правиш. Мислам дека не доволно некој пробал, искрено, мислам дека значи пример има постари колеги кои што си успеваат со своји репертоари, со забавна музика, значи направиле она што го викаш револуција и мислам дека само онака треба да докажеме дека можеме и ние тоа да го правиме и некако да им ја повеќе да им ја пласираме таа музика. Одлично. Мики? Не, очигледно е дека народното или стрикно турбо фолкот кај нас прави пари. Значи 99% од пеачите го пеат тој турбо фолк што нашиве соседни држави
Нели, ни го наметнуваат пласира. на некој начин и се рекламираат кај нас заради тоа. Па вие ги рекламирате со тоа што пеете нивни песни, зарем не? Да, ама тажната вистина, тажната вистина се... Веќе е моментот каков успех сакаме, зашто прашањето нели беше дали каков најголем успех се постигнува со која музика, значи доколку сакаш на некој начин тоа што го викаат кај нас да бидеш шоумен и да се кажува дека ти правиш добри забави, добри журки, Мораш кај нас веќе е тесно поврзано. Многу помалку народ и помалку публика сега за сега што не е убаво. Мислам, јас стојам на тоа дека треба да правиме наша музика и се повеќе наша забавна музика, па и да е и турбофолк и народна, ама да е наша. Тука е проблемот што ние кога пееме, Македонски турбофолк постои? па Да. сигурно. Постои? Која е некоја македонска турбофолк, дајте? Па не знам не сега знам, да ние не кеш, да не кеш, што беа етикетирам песните. некој што не се гледа така, па после тоа да се скараме, иначе ви кажал. Нели Не, имаше сигурно една има, песна? мене не ми текна моментално, ама верувам дека... Кеш, кеш. Мислам, ние и сега Да, кога е пееме турбофолк, забавни numeri, пак ги пееме старите. Зошто не почнеме да пееме нова така. забавна музика? Па тоа е, ама Тоа е публиката моментот. Се треба да плашите ли? прифати нешто. Се плашите ли да пеете нова музика? Не, искрено јас лично кажувам дека конкретно ми е тоа, еве некако да кажам така, мисија дека сакам да си правам моја музика, прво требам да се посветам, да имам доволно песни за да направам репертоар кој што ќе можам да им го пренесам и кој што ќе можам онака баш да смислам еден концепт кој што ќе биде скроз поразличен и луѓето ќе приметат дека може нели да се насочат на тоа. Не викам дека тоа ќе успее, не викам дека Зошто не веруваш дека ќе успее? Не викам дека тоа е клучно, дека тоа сигурно ќе успее, но верувам дека тоа го сакам и дека ако стварно се посветам и ако работам, што еве веќе почнувам, значи нели на своја музика си работам и некако сакам да си оформам свој стил, се уште нормално сите се пронаоѓаме затоа што сите сме млади и уште не знаеме конкретно што ќе се случува во иднина и во кој правец ќе се движиме, но еве сега за сега тоа што го сакам се трудам да го правам, да. И тоа што Снежно рече, вие промовирате турбофолк. Еве лично ја не пеам турбофолк на мој Не свирки. реков дека промовирате турбофолк, туку беше моментот Ја или пеете со тоа таа што ги музика. пеете, што ја пеете таа музика и тоа е промоција за пеачите нели Така. кои што пеат турбофолк. Ја лично ја не ја пеам таа музика, таа турбофолк музика. А затоа ја заработувам 10 пати помалку од некој што ја пее таа музика, што не знае да пее. Криво ли ти е? Па до негде ти е криво како пеач, Па како зашто не уметник. пееш турбофолк? Па зашто не знам да го пеам тоа, не ми одговара мене и не се осеќам убаво. Тоа, извини Знаеш, што те прекинувам, тоа е и до ништо. човекот. Например, има некои песни, ја не мислам тоа дека е до тој степен турбофолк, кои што јас би ги слушала и би сакала да ги слушнам кога ги излезам и тие бирам да ги пеам. Значи не е работата, мора сега ова ќе дигне атмосфера да го пеам. Значи ги пеам тие песни кои што би ми било убаво и мене да ги слушнам кога ќе излезам негде. Само да, се согласувам дека треба многу повеќе македонска музика, сите да внесеме во репертоари и во нокни забави. Со самото тоа ние ќе ја промовираме, но проблемот е што не знаме дали тоа да го наречеме дека се плашиме, дека публиката нема да го прифати на некој начин. Добро. Па на некој начин во право си, заради тоа што публиката се е тоа од сите нас мисламе како негде испитано. Значи сите некогаш мислам дека имаме пробано, не знам, одиш на свирка, пееш ставаш еден микс од македонски песни и гледаш како реагира публиката, едноставно гледаш дека од публиката нема реакција и автоматски само ти доаѓа да се откажеш од самиот, на пример, од тие песни. Па заради тоа што еве пробуваш 1, 2, 3, 5, 10 свирки и гледаш дека публиката повеќе реагира на народната музика, не наша. Значи зборувам на целиот Балкан, повеќе реагира на тие песни и се прави атмосфера и реално ти се водиш кон нив, мислам, они како реагираат ти Значи сакаш... до публиката сакате да ми кажете дека тоа што се Па не, тоа е 50-50. Ние криви за Туку до тоа. што? 50-50, но Да. доколку ти ги дадеш твоите 50 и добиеш 10 назад, тебе ти е џабе. Добро. Чекај на почеток многу лошо Револуционер. почнавме. Не, и ние имаме Дајте да нешто- видам со што се станува популарен, ако направиш скандал или ако пласираш во јавноста тажна некоја приказна. За жал, во денешницава,
со скандал луѓето многу повеќе се промовираат и мислам дека во последниве неколку години луѓето гледаат што повеќе скандал да направат за да некако се испромовираат на некој. Дали е тоа, има некои луѓе на кои што не име гале дали ќе се испромовираат на лош начин или на добар начин. Едноставно им е Битна е битно, славата. браво. Битно им е да се промовираат на некаков начин, макар ги коштало тоа, не знам, од сите страни лоши коментари, не знам, вреѓања. Скандал или тажна приказна, Барбара, што повеќе пали? Па повеќе пали скандал дефинитивно. За тажна приказна да, ќе има некои коментари со сочувство, со некаква емпатија, но секој чудо за 3 дена и тоа ќе го заборават, мада и скандалот, само што скандалот можеби е полош бидејќи остава лош печат. Тажната вест се случило нешто, тоа е, мислам. На сите ни е криво, да се но сложат, скандалот па да доаѓаат остава на некој настапи. печат кој што не мислам дека е добар за артистот. Така што повеќе поминува скандал, но според мене е полош. Да, се согласувам со Скандал, говорите значи, и на скандал, Скандал, тажна приказна. дефинитивно. Само би додала дека Да, извини. Ајде. би додала дека мислам дека оние пример артисти, пеачи и слично преку скандали мислам дека сакаат да се пласираат на некој ниво затоа што можеби не поседуваат доволен талент, пример не може да се истакнат со одредени песни, не може да се истакнат со вокалот и еве ќе направам скандал и потоа сите ќе сакаат да видат што ми се случува на мене. Па добро, тоа никогаш и маркетиншки го прават стриктно, нели? Дури вие Има луѓе кои што успешно го прават тоа, дури ете се случило, ги дознале по некој лош скандал, меѓутоа понатаму успешна им била кариерата. Тоа до негдека треба да се носиш со тоа. Па, на пример, и Лично, Северина имаше еден скандал кој што и така Она го историја. почна на Балканот тоа, Така, изгледа. да. Мислам дека тоа во Ама она Србија успеа, многу повеќе го Не изи практикуваат. успеа. Не, и успеа и на Карлеуша. Да, и на Карлева. Да, ма она Па, и го на почна. Тејна. многу луѓе тој скандал што сакаат да го направат го гледаат како секој е чудо 3 дена, разбираш, и мисла дека тоа се ќе се заборави, а на некој не му успева тоа и остава цел живот трага, што пример како што кажа ти Северина. Северина имаше концерт сега пред некое време у Скопје, значи ништо не ја оставило трага од скандалот, па ја не видов Бога ми, да има нешто од полна јахтата. арена и остави само една трага. Па добро, Тоа е ама можеби каква среќа имаш, од каква звезда си роден. Плюс еден филм. да, ама не гледа, она може не го прикажува тоа, ама она сигурно си се носи со тие последици со живот, не е убаво, тоа сакам да кажам. Ќе ја прашам. Да. Дали не е убаво. Добро. Пуштате во филмот, што мислиш за? Сега вие затоа што одите на Звезда Гранда, значи патувате, верувам дека таму кога сте го имате тоа чувство дека сте големи звезди, затоа што целата продукција тоа го прави, така ли? Имате такво чувство, сум била дел од продукција, знам што значи, нели? се чувствуваме привилегирано. Привилегирано, добро. Сега дека се чувствуваме како големи звезди, Трчаат околу вас луѓе, Да, ви припремаат организацијата, се да. што треба, значи буквално. Моето прашање е дали освен тоа што ве спремаат да бидете такви големи звезди, ве спремаат за неуспех? Мики, Неуспех у која смисла? па да не успеете во однос на тоа што Политички. го правите. Во пење, мислам во пењето стрикно. Да. Па јас сум го имал тоа искуство пред 12 години ја настапував на едно такво музичко шоу, талент шоу, што беше екстра популарно во Македонија. Македонски Да. идол се викаш. И ние бевме сите тие финалисти екстра популарни тој период, знаеш. Но се десија тие работи, нели, телевизијата се затвори, па договорите ни ги укина и така натаму, така да ја имам искуство у тоа. Знам што е неуспех, но ништо, стануваш, одиш понатаму и се бориш, тоа е тоа. Така? Ти спремен си на неуспех? па до негдека мора да си спремен на се кога влагаш во оваа професија, така да изборуваш со луѓе кои што се поискусни од тебе и нормално, да. Мислам, треба да си спремен на се и се што си мета на јавноста и може и да не ти успее тоа што го пробуваш, нели, еве сме сега на Звезда Гранда, ама на некој му успеало, на некој не му успеало. Добро. А зошто има победници кои што се само победници, а не стануваат звезди? Значи победник е де факто, има и македонци кои што победиле, Да, меѓутоа заради тоа што
јас мене ако ме прашуваш мое мислење е тоа дека не го искористиле моментот на прав начин, не го зграпчиле моментот на време кога треба и тоа си резултира на Не, па не мора значи ако си победник дека и мора да Да. успееш. во многу- Тамара ја имаше Тажна љубов, среќна песна, 12-та заврши на Макфест. Беше најголем хит колку До време. ден денес. Да. Тоа е така. Не мора Дефинитивно. значи дека ако успееш, мислам ако бидеш прво дека ќе успееш. А тогаш која е целта на надпреварувањето? Промоција. Промоција ли? Да. Добро, вие двете сте биле дел од надпреварување вакво талент шоу? Јас да, не знам, има некои 4-5 години, Звезда број 1 што беше на една наша телевизија која што сега веќе не постои. И беше за мене убаво искуство, мислам, убаво беше и продукцијата беше убава и се, и јас бев во финале, не знам точно како завршив, нешто четврта, сега не навлагам што како, не се сеќам, ама е убаво искуство и да, промоција, те гледаат луѓе на телевизија, после тоа таму се запознаваш со луѓе, продолжуваш да соработуваш, плюс е некој вид искуство исто така може да кажам. Секој искуство е добре дадено. Така. Лара, ти Јас конкретно такво како талент да шоу. бирам Не, на талент меѓутоа си шоу, била не, на меѓутоа, надпреварување каде што дури имаш она публиката беше за Да. тебе, меѓутоа ти не победи. Е тогаш какво е тоа чувство кога знаеш дека имаш поддршката, ама ете таму некој вика не ќе да си ти за победа. Па не, тоа само оставаш на некој што треба да реши, доколку смета дека не треба, јас збориме конкретно Да. за случајот со Евровизија. Евровизија. Мислам, тоа е сосема во ред. Публиката доколку сакала, мене ми е тоа најважно затоа што на крај на денот јас пеам за публиката, јас правам музика за публиката и доколку се тие задоволни и да не отидам таа година на Евровизија не е толку важно. Јас сметав дека е добра песната, се пријавив, значи буквално се случајно бев избрана во тие 6. Правев секако што ќе ми кажат, нели треба да се сними, треба да се објави, сето тоа. Оставив потоа публиката нели да си одлучи кој сака да биде победник. Таа година отиде Андреа, сметам дека песната и беше доста добра и она е мислам супер и како личност и се, така да мислам баш онака бев срекна за неа. Секако нели нормално ќе ти биде криво затоа што си сакал да отидеш и ти. Тоа нормално сите го знаеме и сите ќе го почувствуваме, нели доколку сметаш дека нели некој те потиснал или доколку не ти дал доволно шанса. Да, можеби малце ќе се осетиш лошо, меѓутоа јас си реков не е тоа толку битно. Јас продолжувам понатаму и следниот ден отидов кај Дарко Димитров и направив песната. И да, прави. Така да. После тоа е после историја. Да. да. Добро. Па ајде да ве проверам сега да видам со кого поправо ќе направите дует или да видам како ќе одговорите на предизвиците. Мики, дует со Десингерица или со Теа Таировиќ? Мислам дека ќе ме затепа. Минута мол. Вади патигата, брат. Зошто? Ево ти има енергија човек, ми се свиѓа тоа. Мада прави некои работи што не се својствени. Знаеш, Што ама Теа нема ли има енергија? енергија на настапи. Тоа ми се свиѓа. А Теа нема енергија? Па ово има повеќе енергија. Ама? Не, и ме праша дали Десингерица, дали Теа. Ја би направил со Десингерица. Океј, Барбара, ти мора да одбиеш еден дует. Значи, мора да одбиеш. А пази сега. Во прашање е Каролина или Владо Јаневски. Кого ќе го одбиеш и која ќе ти биде причината? Мислам, стварно не можам да Колку ти е одговорам. пријатно од 1 до 10? Мислам, прво не знам да одговорам, затоа што Писмено, по писмен пат. не, стварно мислам, Повеќе гледај жанровски, жанровски исто е, нема врска исти се. Што зборам? Ајде. Се заборев на момент. знаеш како различно е. Значи Каролина ја слушам од 3 години кога татко ме носел на кај градинка и сум ја пеела Умирам без тебе и до ден денес ја знам на памет. На 3 години како звучи Умирам без тебе? Таа е таква, и ја у кола пеам, значи буквално од тогаш ја знам таа песна. А од друга страна и Владо Јаневски е човек за респект со милион хитови кој што и сум му била на концерти и се Ајде, така одби што не некого, знам. молим те. Беше прочка пред некое време, ќе ти простат. Морам ли? Ба мораш, такво е Мораш, ајде прашањето. сега. Ја да одбијам за се. Сакаш ли Мики, кого ќе одбиеш ти? Треба да кажам Ова како со Жилба го кажа, Да. наследо. Не бе да и Па има помогнам. ако сакаш Да ќе и ти помогнам. препуштам да Ајде, одби одбиеш некого ти. ти. Не, ја би го одбил Владо Јаневски. Зошто? Па
да кажеме и жанровски, секако сум можеби поблиску до Каролина, ако морам, иако никогаш не би... Влад, што ќе му речеш на Владо? Па дека би снимила дуети ако ова го кажав. Па мораше, Само тоа, мораше за Извини, Владо, одлучи што се. да правиме тоа? Така? Не, мислам, многу жанровски секако сум поблиска и гласовно и што знам. По порака ќе му се И во извиниш? вистински живот. Чекај да прашам, по порака ќе му На се мејл, извиниш, да. ќе му се јавиш на мејл или што ќе му А напишеш? не се надевам дека знае дека е свесен во каква ситуација сум во моментот, па мислам се извинувам Добро, јавно, еве, не добро. мора ни по порака ни по мејл, јавно нека биде. Добро. За тебе прашањето, момче. Ти нудат да платиш за да победиш на грант. Од дома ти викаат нема проблем, ние сме спремни. Ти што правиш? Не, Ти викаш не. одма не. Зошто? Заради Не, тоа те што моето јас беше најтешко тоа, од сите. заради тоа што јас тоа што ќе го постигнам на тоа такмичење сакам да знам дека јас сум го постигнал и дека Ама нема никој да знае. не мора никој јас Само ние дома ќе мене нема ми биде убаво на душата. Мене не ми е битно дали некој ќе знае или не. Јас сакам да видам до каде можам и колку можам. Такви работи јас мразам, ја секогаш сум мразел. Нема. Ја не разбирам, извини, ја не разбирам тоа. Пример, ќе отпадне некој кандидат и сите викаат ме тераа да платам. Да, и мене тоа не ми е Не го јасно. разбирам. Ајде тоа да го разрешиме. За време на Колку пари ти бараат тебе? Значи, овој Саша има милиони, тешки милиони има човек. Колку пари он ќе ти побара да платиш за да победиш? Не знам. 1000 евра, 2000 евра? Не, и мене тоа не ми е јасно, Не ми стварно. е, стварно не ми е јасно. Во неколку случаеви, последниве неколку години, таа полемика се води, кога ќе испадне кандидат, мене пари ми бара. Да. За да продолжи понатаму, така? Да, зошо за таа, не знам, зошо за таа тема не си зборил докато си бил во такмичењето, не разбирам. Сега тебе не ти барале пари секунда пред да испаднеш, него ти го кажале тоа сигурно малце порано. И ти си го знал, зошо тоа не си го изнесол јавно пред да испаднеш. Него си чекал, ајде ќе испаднам, па ќе кажа, Или тоа мене е- мене ден денес никој пари ми нема побарано на грант, а ја, еве, ние тераме секако што треба. Тоа се некои глупости, јас стварно не ги разбирам луѓето од немоќ што се спремни да направат. Не, тоа ми е еден вид на оправдување. Оправдување. Не ме пуштија ради Па да, тоа што ми немоќ. побараа пари. Мислам, вам памети, ја Ама последниве не ми е години го јасно. слушам само ова, тоа се глупост. Добро, добро. Дали менаџерот е клучен во кариерата на еден пејач? Па не е клучен, тој може да прави се за тебе, но доколку ти не работиш и ти немаш желба, не си гладен за тоа што треба да го работиш, се му е џабе, може во секој клуб, во секој ресторан, кафуле, каде и да пиеш, да те договори и да одиш, но ако ти отидеш и Не застанеш... е работа на менаџерот и да ги одбира песните, односно да кажува што Па, е во добро ред, за зависи тебе, во- за што. треба. Зависи каков е договорот и каков е Да. менаџерот, каков вие Пошто пристапот. јас под менаџер тоа подразбирам комплетно да се грижи за се, да ми каже оваа песна, ова вака ќе тераш со кариерата или тоа нема таков менаџер во Мислам дека Македонија. во Македонија нема конкретно таков менаџер. Немаме ние таква продукција како што пример се, не знам, еве во Србија, IDJ шоу Генерација Z, не знам. Сега мислам дека кај нив е малце тоа така подобро направено, мислам дека е по оние светски стандарди. Кај нас се уште немаме таква Нема? продукција. Мики? Па исто, значи, Дали е клучен менаџерот и дали постои тако во Македонија битен кој е, што многу е битен менаџерот. кој што се ќе ти Како направи. што кажа они, ние го немаме тоа моментално. Во Србија ги имаат тие продукции што имаат менаџери што се вработени во продукцијата и се грижат за тебе, нели? Ти прават песни, ти прават спотови и така натаму. Стрикно ние го немаме тоа, како менаџер да може да ти закажува настапи, да стрикно он да бира песни сега, нели, за тебе тоа. Кај нас мислам дека го менаџерите нема. се повеќе како за букинг се повеќе. за нас, но Тоа е во добро, секој затоа и случај- постојат Да ти букинг закажува менаџери настап. како. Во Значи секој- еве сум открила, односно можеби сега го лоциравме вистинскиот проблем дека не постои вистински менаџер посветен да. на Да, но во пејачите. секој случај Дали во- можеби тоа е проблемот, основата? Во Мислам дека мојов случај не, мислам, сега не е дека тој ми кажува, но кога сум избрала да работам со него, во секој случај се консултирам за тоа што верувам во неговото искуство и во неговото мислење. Сепак со години го работи тоа и можеби знае и повеќе од мене дали некоја песна можеби би успеала или кој е правиот чекор во кој момент што да направиш. Значи, не е до тој степен како во Србија, но доколку веруваш и си близок со твојот менаџер, пак
го имаш тој однос. Не, тоа секако мора. според мене. Да, тоа секако мора да го имаш. Мислам тоа е најбитно, но тоа беше во главно што сакавме да го кажеме дека нема некој што може да дојде да ти каже ти имаш талент, ќе те направам јас тебе звезда. така. Немаме ние тоа. А порано имаше такви луѓе? Затоа што мислам дека постоја. Да, имало, се не знам конкретно, Авал продукција. Па јас заради дали тоа Па Јован Јованов тука беше кој што правеше и песни. Да, има и они продукции, значи он може да ти понуди договори да ти вети правиме албум, песни, имаш со тоа, нели, 4-5 видеозаписи, ќе те промовираме на тие телевизии, на тие социјални така. мрежи и така. Тоа го имаше порано. Сега го не. верувам Многу дека го има. повеќе од сега и се согласувам дека да, во суштина можеби тоа е проблемот, но нема некој што е спремен да го направи тоа како што имало порано и баш поради тоа можеби и нема артисти кои што настапуваат само со нивни репертоар. Затоа што многу треба да вложиш за да дојдеш до тој стадиум да можеш само со твој репертоар да излезеш на настап и ти еве и да не се 2 часа и да е сат и 30 минути да ги истераш само со твои песни, тоа се 3 албуми можеби. Добро, а што фино. Така седнуваш, ти правиш муабет и одма лоцираш проблеми, бараш менаџер. Од сега натаму ќе почнат да се јавуваат менаџери да викаат ја ќе правам звезди во Македонија. Дај Боже. Па него што. Продукцијска куќа, не менаџер. Па добро, Тоа продукцијска куќа нека биде тоа. Тоа треба. Да. Лара, тебе кој поправо би те викнал на свирка? Што мислиш ти, нокаут или кукулеле? Не знам, мислам дека ова треба они да го одговорат. Па еве ти што мислиш ете така? Па што знам, еве да кажам... Ја би знаела што да одговорам. Нокаут, мислам, затоа што мислам се запознав пред баш некое време со Пере и онака мислам супер е како човек и се. Па што знам, можеби бев на нивната промоција кога го промовира албумот. Па ете не знам, можеби тие први би ме повикнат. Нокаут ке те викнат. Барбара ти рече ти знаеш, го одгадаеш И јас одговор? би рекла нокаут. Нокаут, а кукулеле не ве Па викат. мислам Можеба? дека и жанровски, жанровски повеќе ме би можела да ги спојам со Лара. Да проверам колку знаете песни од наши народни, наши евергрини македонски, може? Кој прв ке дигне тој да дозапее, може ли? И ќе одиме на реклами. Ни еднаш нема кренам. Ни еднаш нема да кренеш рака? Ќе се посрамотам тука. Па нема. Не бе се шалам. Значи, јас ке кажувам стих, вие го пеете понатаму целиот рефрен или целата не целата песна. Може ли? Ајде. Има еден дом. Кој ќе дигне рака? Дај младиот. Ајде. Чија си? Сред Добро, жолто ајде, да. лисје. Така е, скриен е тој во сите мисли. Така беше. Не знам. Пушти го Што гласот треба да те цела Пушти го слушаме. гласот, не те слушам, не те Се слушам. срами тука. Не бе, не Значи можам. стихот е има еден дом. Сред жолто лисје. После? Скриен е тој... Во што е скриен? Во нешто е скриен, не знам се. А, не важи го тоа. Вие знаете, Добро, не немојки. се важи. Не? Искрено не знам дека. Не? Чија си од Славе Димитров. Добро. Кажи ни го текстот. Чи како Да идеш на знаеме. рефренот? Чија си на Само тоа го знаме. Сред жолто лисје и после шо има? Ке си пронајде. Да, ја знаеме Ајде. песнава се. Штом се сака. Што да сака? Не е тоа. Што сака? Да, Лиджа знам, беше да. Каролина. Имена на Не е таа не знам. Лошо, многу лошо, искрено. Кажам ја. Најави Штом се сака, Мислам дека сака знам се од кого е. прави како мене, вака. Дерица Ристовска. Леле, ја знам ја таа Ја не песна. знам да пеам. Ама, Не ја знаете? Ја знам песна. Ох, добро. За да се извадите сите, не кажувај либе, абе, срамотилаци сме. не кажувај либе. Добра ноќ. Добро, и како иде песната, не кажувај либе? Добра ноќ. Тоа знам ставно, не знам ни да ја запеам. Не кажувај либе? Добра ноќ. Не Добро, и после? оди дома рано ти. Да. Најзгодно време во ноќта прека... Како е? Добро. Ја Ајде, знаеме. ајде беше стрела. Ајде беше Ето стрела песнава, да ја Ето кафана кој пуштам пее. право кај тебе. Ете кој ќе заработи пак. И во срце да те погоди, да во... Не со, да од љубов да те полуди. Добри сте, пуштајте реклами.
се враќаме после рекламите, најубавите муавети секако се на рекламите. Штета што не можете да ги слушнете, ама ќе се обидам да извлечам барем малку од тоа што го слушнав јас. Зборувавме за десингерица, односно за моментот дека не значи дека треба да си совршено талентиран, односно совршено музички способен за да успееш на музичката сцена, Само така ли? талентиран. Само талентиран. Не треба си талентиран, не совршено талентиран. Добро, треба да си снаодлив повеќе. Да. Да, не е встипно за него. Он, мислам, он е створен за шоу бизнес, знае како да го работи тоа и му успева. И Така, ама... таму е каде што е. Сега заради тоа што знае како треба. Мислим, му предвидувате долготраен успех или ова е нешто краткотрајно? Тоа не знам, зависи колку ќе го прати публиката. У суштина, сега не знам, тоа и можеби не е талент, човекот си е шоумен. Например, работите што ги прави тој, ја не би можела да ги правам. И можда тоа е тој плюс што го има он, а го нема гласот. Па ризично е да удираш со штикла, ти со патика е помалку. Тоа сакам да кажам, мислам, он го има тоа и видел дека му успева и сега го тера, има луѓе кои што им се допаѓа тоа и сакаат да го гледаат и да го слушаат. И Добро. сека чест. Не би правела ти, Лара, дует со десингерица? Видете, ако јас искрено никогаш не би рекла не би правела со некој. Значи, јас гледам највише да се погодуваат мојот стил со стилот на артистот со кој што треба да правам дует. Можеби ќе се погоди некоја песна, па ќе звучи добро. Го Никогаш не би повикуваме рекла не. десингерица. Стил има десингерица. Веве двајцава. Приле има. Не знам што му е стилов, Па значи. не, реално, Влагам у студио и И викам. Десингерица стил. Нема Добро. вези, тоа е стил. Сега, што правиме со онаа парола слушајте македонска музика? Поддржете македонската музика. Дали тоа повеќе иритира или обврзува? Или на некој начин ограничува, затоа што нели слушај македонска музика, дали значи дека ако слушаш друг вид на музика ти не си македонец? Не си ја сакаш сопствената музика или како значи тоа? Не, Како вие гледате тоа, на Тоа, пример, кога ќе кажеме слушајте македонска музика, просто се мисли на тоа дека се навигнати сите, еве пример, кај нас многу се слуша пример српско, меѓутоа да отидеш во Србија, Бугарија, Албанија, во соседните држави се слуша нивната музика, домашната музика, на мајчиниот јазик. А кај нас, пример, поретко е тоа случај. Значи, примери кога ќе искочиш надвор, без разлика дали некој има свирка или е во дискотека, мислам, не е толку често да се слуша македонско. И мислам дека тоа кога ќе го кажат, поготово еве ние како артисти, како пејачи, сакаме да го потенцираме тоа, слушајте македонска музика, затоа што Ама давајте ни македонска Да. музика, давајте ни песни да слушаме. Јас тука не можам да кажам ништо за тоа што ќе кажам дека работам и дека Тоа што дава. имам, Дава, да. Искрено јас давам, Реално, да. затоа што тоа ми е желбата. И кога давам музика, нормално очекувам да биде тоа слушано сега, доколку им се допаѓа нормално. Добро. А како се одбира хит песна? не се одбира. Не се одбира? Никогаш не можеш да Никогаш знаеш, не можеш според да мене. знаеш, да. Па како овие србиве све хитови до хитови прават? Што они имаат? Не, па тоа е веќе си створиле некоја публика која што е навикната да ги слуша и мислам дека нема лоша песна. Значи не можеш да кажеш таа песна е лоша. Можеш да кажеш таа песна не ми се допаѓа. Таа песна не сакам јас лично да ја слушам. Меѓутоа лоша песна добро сега да, ако направиш некоја скроз фалш песна, тоа веќе не е професионално, не е музички правилно направено. Меѓутоа, мислам дека повеќе тоа дека си има створено некоја публика и публиката цело време очекува нели да извадат нова песна и ги слушаат. И затоа нив им е слушана музиката, затоа што се пласирале на такво ниво. Добро, Суштина, Мики, ти? почетокот е тежок. Ајде, Мики, ти што значи? Како може таму да им успева? Значи, а кај нас тука да не успева? Таков модел ако имаме. Па затоа што они, како што кажавме, преска имаат продукцијски куќи прво. Аха. Вложуваат огромни пари во маркетинг. Значи, социјални мрежи, оние шортови, рилови и така натаму. Ние во Македонија, да, јас сум за секогаш да се слуша и поддржува македонска музика, но едноставно е многу тешко да направиш песна, да си ја платиш, да направиш видеоспот, да си го платиш, да изрекламираш, да си платиш,
Значи, немаме доволно, ние како пејачи немаме доволно И финансии па да ти сето работите тоа да за покриеме. слава. Убаво ве прашав на почеток, дечки, слава или Ама пари? ти рече, Вие рековте слава. ама ти рече дајте ни музика. Еве ти објаснувам дека е тешко, разбираш. Ние ќе ви Значи, даеме пари, ако вие сакате пари, а не слава, има- и вие за тие пари, а пак ќе си правите музика. да има Нели тоа е вака кругче? Да има продукцијски куќи што ќе вложат во артистите. А, продукцијата да вложува во пејачот, тоа? Да, тоа. добро, Така добро. функционирало да. порано и така функционира во така Србија. работи. Не, Аха, секаде значи, функционира. Секаде функционира така што продукцијските куќи вложуваат во пејачите, Да, и они зимаат затоа и што процент. они тие имаат имаат процент. процент. Аха. Значи, грам Значи, и на нив имаме продукција, профит. iDJ, без разлика, Генерација мислам, Z, Z, овие Така. српскиве Не, и продукции, во они глобала, потпишуваат со да. артисти, ги прават звезди до некаде и зимаат процент. Дури од некаде и не е процент, него пример им кажуваат еве ти сума, тоа е твојата сума. Ти и после тоа не им е битно, пример, ти можеш дупло повеќе да заработиш од таа сума која што ти ја дале, меѓутоа ти си ја прифатил таа сума и таа сума, пример, после тоа оди на продукцијата. Пример, има и такви случаеви, но мислам дека тоа е повеќе на светска сцена, значи имало бендови кои што ради тоа раскинувале договори, откако забележале дека они можат многу повеќе да заработуваат од тоа што продукцијата нив ќе им понуди. Значи има и такви случаеви. Е, па добро, значи па да си основате продукција вие сам. Не. Во секој случај на Не иде секоја тоа. продукција Тоа е би неколку било милиони евра. Само толку. Некакви грантови, нешто се земали, се земаат ли кредити за да се направи, за да се земе добра песна, па после тоа да се враќа кредитот ако сте сигурни. Такво нешто сте размислувале? Мислам, има нели случаи сега и од пеачиве, она продал куќа, продал стан за да направи пак треба- песна, па му Да тргнало. имаш тим. Каде Тим треба, да. не можеш само. Реално сам да правиш се, аз мислам дека Треба луѓе да заради најдеш тоа, кои дефинитивно стварно се добар тим Значи фала добри тимови кои Тим што кој ќе што ќе веруваат во сака- вас. и ќе Тоа ли е И ќе битно? работи за твое добро, не само за профит, туку за да стварно биде добро да нешто. осети желбата дека стварно сака да Мислам, треба многу успееш. луѓе од аспект што треба, пример, да најде неколку продуценти, треба да најде неколку стилисти Се за тоа сеќам што како да се жали И без тоа- се. да, Па ако вие да си се пожалите, не, нема не, никаков не, проблем. не е жалење, тоа е да реалност. помогнеме. Да, не, тоа е реалност. Да затоа што- донираме нешто. Отвориме смет. Тоа е па Донации, ајде, хуманитарни. Па, ја Цела емисија отиде од жалби за публикава, за продукција, Нема, тоа е за реално. све. Ама Тоа е ја реално. не најавив како револуционист Ништо. затоа што јас верувам во вас. Да. А мене вака ова што ми го кажавте, гледам дека вие не верувате во Не, себе. не, не. Ајде да ме демантирате, може ли? Не, па јас верувам затоа што еве се трудам и сама тоа да си го постигнем и да си направам скалило понапред да бидам со секој нов проект. Искрено се трудам и сакам тоа така да биде, но реалната приказна е дека да, ни треба продукција и тоа треба јавно да се каже, да се Исто е, истакне. значи, емисијава не би можело да функционира да го немаш целовој тим овде позади камери. Исто Така. е, сега не можам ја да излезам и да застанам со Да. микрофонот и да пеам. Треба бенд или треба некој кој што ќе те прати, дали е диџеј, дали е бенд. Не знам, некој што ќе ти направи песна, не знаеме ние сите сами да седнеме и да искомпонираме песна. Тоа е години А и тоа се години случува. работа. Ти можеш да учиш и Што да се влиеш случува? и се. Дека многу кај нас мислам дека почнале сами да учат продукција, иако еве пример од почетно немајкаде. Затоа што почетно нема. не сакале да бидат еве јас како пејач пример, давам пример, јас како пејач сакам да пеам и сакам некој мене да ми направи песна, меѓутоа ете пример Нема финансии. нема финансии, нема нешто Нема и можност. Значи многу артисти почнуваат сами да компонираат, сами да прават, значи сетап, наоѓаат како да значи учат Или имаат друга курсеви, работа, се случува, да, Да. или пеачите пред да почнале или пред да го остварат големиот успех, значи си имаат друга работа, си заработеле таму, си вложувале во музиката, нели, Мики? Или пак Ја сами, верувам тоа дека кај и нас. дел од средствата кои што ти си ги заработил, си решен да ги ставиш во музиката, да ги вложиш, така ли? Нормално, да, нормално, но Значи си заработил од друга професија, сега ова да, да но за вложиш. жал кај нас не се заработува доволно за да можеш да вложиш И да- во самиот себе. Доколку како немаш артист. нешто плюс, не би можел доволно можеби да тргнеш на страна за тоа што бара публиката за да дојдеш до некоја слава и да бидеш актуелен. Ми се испожаливте, сега дури ми е тажно. Греови се. Ке ми ветите дека за 3 години
Ке имаме револуција? Дај Боже, јас Дај Боже да Ма сите да го ви сакаме ветите. тоа. Јас би сакала радо би да ти ветам. Да. Значи, еве, што се однесува до мене, јас ветувам дека ќе работам и дека од мене ќе слушате музика, па што сака нека. Добро, Мики, ветување? Ја не можам да ти ветам. Ништо? наискрено. Не мож... Би сакал ја наискрено, ама не можам да ти ветам. Не можеш. Ти, Барби? Многу е Ветувам рано, 3 дека години. Но рано е 3 години. Па- Ама тие ти ги рачунаме тебе и од овие од македонски и па до. тоа е окей. ветувам дека се што е во моја мок ќе направам и што мислам дека треба да се направи за целосно да имам некаков дел од нашава естрада и јавност и се. Би сакала да ти ветам и стварно еве ќе дадам се од себе, планирам да почнам и да работам веќе на моја музика, дури каснам искрено. Мислам дека Касно, каснам. 19 години има закаснила. Не, со оглед на тоа од кога почнав да настапувам и да ми има, до сега требаше да имам своја музика, но еве се надевам дека ќе надокнадам. Јас да се заврши грант и планирам да пласирам неколку проекти. И сам, а и стои со бендот мој. Искам пред скоро имам почеток со нив да работам Sigma Band, со нив планирам да почнам исто да пласирам неколку проекти. Нови песни или тоа ќе Нови- бидат кавери? Не, нови песни. Значи планирам да имам и соло песни своји, но сакам исто така да пласирам проекти заедно со нив, зашто тие се мои. Да видиме прво дали ќе победиш. Ако победиш на грант, друга прича ќе прави. Да. Така ли? Па ќе пласирам песни, ама поише од 2, него 10 си издадам. Добро, добро. Ајде да видам што ќе направите, да ве поттикнам со ветувањава. Ви давам подароци, нашите пријатели земи пари, ете, шампањските не ги отвараме додека не ја направите револуцијата, да знаете. Вие за финале ги чуваме. Па ги чуваме за финале, ќе видиме што ќе направите. Образот ќе ни го обелите секако, повели. Барнер ви даваат научари, значи рефлекторите кога силно ќе светат, кога ќе бидете на сцената, да не заборавите значи кои сте и што сте кога ќе станете големи звезди. Повелете. Добро. Тука имаме здрава храна, значи неопходно е на секој пејач да има здрава храна. Таман да кажам ја нешто, јас денеска почнав со персонален тренер. Во теретана додам подобар ден за ова нешто не може да Еве, тука имаш све. Значи повели. Браво. А браво, ете Браво. така. Како што славееш, така појаки песните да ти стануваат, може ли? Дај Боже. Ако не Чекајте. слабам, што правим ако Немој, леле. Откажување не може. Не може откажување. Значи, за слушање добра музика, добро е да имате добри слушалки, нели? Звукот е многу подобар кога имаш квалитетни Така е. квалитетна алатка. Така ли и од микрофон и од слушалки, од Ананас, МК можете да си земете слушалки, јас ќе ви доделам и ваучери да си одберете она што сакате. Еве ги, можеш да им ги поделиш на останатите. Дечки, извадивте ли пасош? Новиот пасош имате ли, а? Јас да. Нема ли? Не. Не се вие имате ли пасош? Ја лична карта извадив, само ти мора нели у Србија со лична карта да се оди. Ја идам со америчкиот пасош. Да, рекам дека е американче, дете имаме. Па видите, ќе ви дадам пасоши. Значи, пасоши од JK Travel, односно овде имате попуст кога ќе правите аранжман во JK Travel. Тие може да се патува. Може да се патуваш, да не се секираш, тие да ги поделиш, да? И да не одите така, нели, на патување без парички, есен ви доделуваат подарок во плик, односно Много тоа е една банкарска картичка на која што има пари, повеле. Па сум ве обезбедила, значи и Многу се ако не ми поклони. правите песни, Многу и поклони. се ако не пеете, значи има све да ми вратите. Сара Фешан оваа година прославија 25 години од своето постоење. Ја одбележаа со една одлична ревија. Овде ви даваат подароци, овде имате, значи, ваучер кој што ќе си купите што сакате, имате чорапчиња да ви биде топло и да си го чувате грлото. Фала. Значи, волку подароци, и што да ви кажам, и Прекрасни сега работи, стварно. следното доаѓање чекам секој да има нова песна. Секој нова песна. Барем е. Ајде тоа барем да ветиме. Тоа барем да ми видите дека нова песна и дека еве Обавезно. ако сакате од мене гратис, ја ќе ви ги водам промоциите. Дали може да се договориме? Договорено е. Договорено. Значи, Фала за ви, кратко дечки. се гледам. Како? За Значи, кратко се гледаме? Готово. Еве првото ветување го добив. Значи за месец дена пред летото. Да, да. Доаѓам, значи ја водам промоцијата на Лара. Уште Вие- 5 песни до крај на година. Јас се слагам исто е.
ти кажам. Исто, Само не за месец ден, ама... Јас се надевам. Некој за некој месец. Абе, гледаш и му нудиш гратис на човек и одма вика нема проблем. Не е проблем. Фала ви, дечки, да сте ми здрави и живи и Фала и тебе. да слушаме Фала ти македонска тебе, музика, Смилја. меѓутоа дајте ни причина да ја слушаме. Обавезно. Океј? Ве поздравувам. И да заклучам дека дојдовме до крајот и тоа со конкретни заклучоци како треба да се случи музичка револуција. На крајот ги поздравувам моите драги пријатели Универзитетот Скопје, значи доколку сакате додипломски или постдипломски студии, во тој случај одберете ги нив. Тука ви се Newborn Clinic, доколку имате било каков проблем во однос на плодноста, проверете ги Земи Пари МК, осигурајте се во Mintins, проверете ги JK Travel, одберете Халк банка за ваша банка и не заборавајте да проверите што ново има на ananas.mk. Се гледаме следната недела. Слушајте македонска музика. Поздрав!